Доколку за најлудата ноќ не се во Охрид, каде би сакале да прославуваат охријани, туристичките агенции нудат атрактивни понуди. Охријани сепак најзаинтересирани за тридневните понуди на поблиските дестинации. Најголем интерес има секогаш за автобуските аранжмани кои се сопооѓани од Охрид. Поатрактивни понуди и побарани аранжмани се кон Истанбул, Прага, Милано, Виена, а исто така ова година е атрактивна и понудата за Азурен брег. Истакна еден од собствениците на туристичката агенција Виспој, Јаким Маленко. Охријани помалку заинтересирани за авионските аранжмани, со оглед на тоа дека најчесто се поаѓа од Скопје, а и цените се повисоки. Граѓаните ретко се одлучуваат на поскапи аранжмани на подалечни дестинации, вели Маленко. Сепак, најчесто охријани сака да прослават новата година на площад на отворено, но не е исклучена можност за славење во хотел или во ресторан. Што се однесува до туристите кои би сакале да дочекаат новата година во Охрид, секако оваа дестинација е секогаш побарувана кај нас најчести се гостите од соседните држави. Радува фактот што поголемите хотелски капацитети се веќе распродадени. Хуманитарна акција за собирање средства за дневниот центар за деца со интелектуална попреченост за рација до Охрид се одржа во култниот кафе Бар Аквариус. Акцијата беше иницирана од собствениците на кафе Барот и јавните личности кои за време на акцијата беа во улога на келнери и шанкери. Јавните личности задоволни со голема поддршка за самата акција. Тие велат срекни сме што работиме сплотени. Советникот Дејан Пауновски успешно се снајде во улогата Келнер, но поважно е вели акцијата да биде успешна и приливот на средства да заврши таму кај што е наменет. И останатите јавни личности, меѓу кои беше и главниот одговорен уредник на нашата ТВ куќа, успешно се снајдоа во своите улоги на општо задоволство на присутните граѓани, но и на представниците на дневниот центар за раци кои упатија честитки за идејата и до организаторот, како и огромно задоволство и благодарност што се сетиле да соберат средства токму за нивниот центар. Најголемо задоволство представува што ваквите акции ќе продолжат и понатаму и по се во пошироки размери потенцираат организаторите. Секоја чести за личности кои одвоја од своето време да се вклучат во акцијата, но и на граѓаните кои несебично учествуваа со своите донации за прику потребните средства за дневниот центар за рација. Јавното предпријатие Охридски комуналец го обновува возниот парк. Нови седом специализирани возила за собирање смет ке им ја олеснат работата на службите. Две од возилата ке бидат добиени со вредна донација од Република Словенија. Открива ексклузивно за нашата телевизија директорката на јавното предпријатие Елена Скрческа. Две туристички сезони правевме над човечки напори за да го подигнеме сметот со постоечките возила. Направивме поголеми реони за да може едно возило да опфати што поголем дел од градот и да одговориме на барањата на граѓаните. Истакна директорката на јавното предпријатие Елена Скарческа. Останатите пет возила ќе бидат набавени преку кредитот добиен од меѓународната банка за обнова и развој за спроведување на проекти за подобрување на општинските услуги. Обштина Охрид дел од добиените средства ќе ги искористи за набавка на специјални комунални возила. За таа цел општина Охрид распиша јавен повик за понуди за набавка на возилата. Од јавното претприятие Охридски комуналици истакнуваат дека со набавката на новите возила ке можат на да одговорат на барањата на граѓаните, а ќе се подобри и хигиената во градот. Пред почетокот на свечената прослава по повод патрониот празник на општинското средно училиште Свети Климент Охридски беше одржана промоција на збирка решени задачи во C++ чиј автор е ученичката Исидора Јанева. Идејата поттикна од обична домашна задача која со години се развиваше и дополнуваше. Во четврта година свативме дека полека, но сигурно добивме квалитетен и сериозен материјал кој заслужува да се објави, рече авторот на збирката Исидора Јанева. Задачите се на различно ниво, од најпрости кон најсложени што треба да служат како помагало на сите ученици и наставници, а од друга страна истите треба да бидат остови за нови идеи и за нови проблеми и задачи. Збирката во себе содржи доста вложен труд и многу потрошено време, но квалитетно. Многу сум горда што како професор најдов ученик на кој можев да го пренесам своето знаење и истото да го надоградам. Се надевам дека и Сидора ќе избере информатиката за своја кариера, бидејќи со збирка да дека тука се пронаоѓа себе си, истакна професорката Жаклина Лазаревска.